Štipljanec заработи кривична пријава поради сторени кривични дела, изнуда и лихварство. Оделението за внатрешни работи Радовиш до основните јавни обвинителства во Струмица и Радовиш поднесе кривични пријави против 35-годишник од Штип со престојување во Радовиш поради сомнение дека сторил кривични дела, изнуда и лихварство по член 260 од кривичниот законник, соопшти полицијата утрово. Во текот на 2022 и почетокот на 2023 година, осумничениот искористувајќи ја тешката имотна состојба и недоволното искуство на повеќе граѓани од Радовиш, неовластено им давал пари на заем со усмен договор, а притоа договорал несразмерна имотна корист, која најчесто била со неделна камата од 100%, односно двојно поголема од позаимената вредност, која се удвојувала со секоја помината недела. Исто така, осомничениот на две од лицата на кои предходно сусен договор им дал пари, при задоцнетата наплата им упатил сериозни закани, со што истите биле присилени да извршат уплата од 300.000 динари за даден заем од 33.000 динари, односно 1.400.000 динари за даден заем со устен договор од 60.000 динари, се наведува во извештајот на Министерството за внатрешни работи.